Доколку вашето возило го штетите на автопат, кој што е јавен пат, специјално проектиран и изграден за сообраќај на моторни возила, означен со пропишен сообраќаен знак, тогаш должен за да надомести штетата е јавното предпријатие за државни патишта, кој што согласно Законот за јавни патишта е предвидено дека тие го вршат одржувањето на автопатите како јавен пат и според нивниот правилник за мерките за одржување на јавните патишта во член 12 став 1 предвидува дека постојаната контрола на одржување на јавните патишта се врши најмалку двапати дневно на автопатиштата и експресните патишта. Согласно ова, штетата треба да надомести јавното предпријатие за државни пат, за државни патишта. Се поднесува тужба за надоместна штета согласно Законот за облигациони односи, кој што е предвидува и одговорноста на јавните предпријатија за надоместна штета. Исто така, во парнична постапка со тужба за надоместна штета може да се побара обештетување од јавното предпријатие за државни патишта.